Како претседател на Република Македонија се обврзувам да отидам и да појдам на најважните места каде што се креира светската политика и да се борам за Македонија со целото свое срце. Не како Зоран Заев и Никола Димитров, каде што сѐ е на продажба и сѐ е на распродажба, туку од македонски позиции. Во првите три месеци, како претседател на Република Македонија, ќе појдам во Белата куќа, ќе остварам средба со претседателот на САД, ќе појдам во Европскиот парламент, во Европската комисија, во Брисел, во Лондон, во Берлин, секаде ќе ја кажам вистината за Македонија. Македонија мора да има пријатели. Почитувани присутни, јас сум кандидат и на ВМРОвското срце, но исто така и на бројките, на резултатите на анкетите. На сите пет изборни циклуси, кога сум учествувал како носител на листа заедно со вас, со активистите, со членството, со граѓаните, со народот, сме ги имале најубедливите победи. Дајте ми можност и ви верувам и ви ветувам, ќе го победиме СДСМ и тоа многу убедливо. Гласајте за победник што знае, знае, знае што се избори. Не може да се победи на 27 години Никола Поповски, како што го победив 2006 од опозиција, и Тито Петковски со 14,6, заедно со вас во третата изборна единица на 29 години, ако не се има стратегија како да се допре до неопределените. Знам како да се допре до неопределените, знам како да ги мотивирам луѓето со личен пример и тоа заедно ќе го направиме. Браќа и сестри, неколку пораки. Гласајте за човек кој што го знаете. Гласајте за човек кој што вас лично ве познава. Човек што го знаете со години и со децении. Кај мене ќе имате прием во рок од еден ден и заедно ќе се бориме за Македонија. Делегати од УМС, гласајте за некој кој што бил во УМС, кој што ја знае кратенката што значи УМС. Гласајте за кандидат што има и Facebook, и Instagram, и Twitter, а СДСМ ќе го победиме и со лајкови, и со теренска иницијатива. Од срце да скандирате на митинзите.